Суставот на Државната изборна комисија престојниот истински референдум за името и формулацијата на референдумското прашање и натаму остануваат бесконечен договор. Иако за дел од темите приближување во ставовите има, но ниту премиерот, ниту лидерот на опозицијата не откриваат за кој. В недела или понеделник наутро разговорите продолжуваат, а лидерите очекуваат конкретни решенија. Компромис за стратешки цели нема, амнестија директна или индиректна нема. Ова беше пораката која по 4-часовната средба ја испрати премиерот Зоран Заев, додавајќи дека на наредната средба очекува од разговорите да произлезе договор и за формирање и имплементација на ДИК. Компромиси нема за стратешките цели на Република Македонија. Амнестија, директна или индиректна, нема. Ке дадеме шанса на диалогот и разговорот, се додека тоа е возможно. Опозицијскиот лидер Христијан Мицковски пак дециден. Прашањето за амнестија не е на маса. Власта да не манипулира со јавноста. Мицковски тврди за референдумското прашање кое вчера го најави премиерот Заев, допрва ќе се разговара во партијата. На власта и порача дека прашањето не смее да биде манипулативно. Да превенираме било каков обид да се изигра волјата на граѓаните, односно да се поставуваат повеќе смислени прашања за круцијални теми. Според Билолка, самиот беса државата е во многу критична состојба и сите треба да придонесат за да продолжи процесот на интеграција. Оптимизам дека преговорите ќе успеат и ќе се најде конечно прифатливо решение, изрази лидерот на ДУИ Али Ахмети. Државата е во многу критична состојба, во многу значајна позиција да продолжи сериозно во процесот на евроинтеграција. Сите треба да се ангажираме за да имаме успешна завршница за имплементација на договорот кој што е постигнат со грчката страна. По вчерашната средба премиерот Зоран Заев ја навести можната формулација на референдумското прашање. Дали сте за членство во ЕУ и НАТО со прифаќање на договорот меѓу Република Македонија и Република Грција? И најави дека референдумот ќе биде консултативен. Мицковски пак порача дека не се откажува од неговите услови, закон за финансирање на партиите и техничка влада по теркот на пржинската пред секои избори.